Кои сте програмските определби на вашата партија во поглед на социјалната правда? Либералната партија во однос на социјалната правда се застапува за хумана држава и хумано општество. Може да изгледа наведом дека станува збор за две теми, но во основа зборуваме за истата. За волја на вистината не веруваме во она така наречена држава на благосостојба. Сметаме дека Македонија се уште нема економски ресурси за да може да ја оствари, така да кажеме, таа уставна категорија на држава на благосостојба. Во однос на социјалната правда, значи ние се таргетираме повеќе области. Едно од нив е исполнувањето на сите човекови права, граѓански права, вклучително и односот кон, така да кажем, оние маргинализирани групи, како што станува збор за ЛГБТ популацијата, зборуваме во однос на остварувањето на правата на жената и зборуваме за оно што всушност Македонија се врати назад во изминатите 10 години. Познато ви е дека единствено Либералната партија се спротистави во минатиот парламентарен состав и за измените на законот за предвремено прекинување на бременоста, бидејќи сметаме дека е тоа право за кое што жената има и тоа како право да одлучува пред се самата. Таа одлучува за своето тело, таа одлучува за својата иднина и за иднината на своето потомство. Во однос на она што значи остварување на социјалните потреби на граѓаните во едно хумано општество и во една држава која што своите ресурси ги троши на граѓаните заради кои постои, а не за своите потреби и за свој маркетинг, Либералната партија пристапува на дистрибуција, така да кажеме, на социјалната помош врз основа на многу по прагматични критериуми кои што има за цел да го оспособат граѓанинот да се врати на пазарот на труд, а не да живе од милостината на државата. Оно што за нас е специфично е дека пристапот на субвенционирање токму сакаме да го употребиме во поттикот на работната сила, во поттикот на граѓанинот со своите знаења да влезе и со своето предприемаштво да влезе на пазарот, да создава, користејќи ги прво социјалните помошти, да може да се изгради себе си, да го изгради собствениот бизнес или да ја добие собствената квалитетна работа, да излезе од зоната на закана од сиромаштија, од закана од необразованост и да може да следниот корисник да ги има истите средства и повеќе на располагање. Знам дека станува збор за специфична материја, но сакаме да бидеме реални. Немаме намера да бидеме популисти, немаме намера да ветуваме дека само ќе ги зголемуваме социјалните помошти, немаме намера да кажуваме само бројки кои што на луѓето не им значат ништо. Или ќе изградиме систем, или ова држава нема да ја биде. Кои се вашите сознанија за злоупотреби на социјално зависените категории на граѓанки и граѓани во политички, односно во изборен контекст? Од оно што го слушнавме за во 2011 година за уценување на луѓе за инвитро, за да се поигрувате со судбината на луѓето, со нивната желба да добијат дете, до оно што значи номинална, како да ја наречеме, маркетиншка улога на зголемувањето на социјалните помошти, до нивната дистрибуција. Сето тоа се злоупотреби кои што во изминативе, слободно можеме да кажеме, 8 години се вршени на високо ниво, не можам да кажам софистицирано, бидејќи играње со човечката судбина не е софистицираност, туку е расипаност. И всушност сето она што значи денеска политика на субвенционирање има за смисла всушност само купување на социјален мир и купување на гласови на партиски поддржувачи. Кои ветувања за социјална правда се реално остварливи, а кои ветувања представуваат своја видна политичка корупција, односно поигрување со очекувањата на гласачите? Сите овие тенденции на, ајде да кажеме, од еднократни зголемувања на пензиите линеарно, до најави за енормно зголемување на социјална помош, сите тие се лажни. Ние да речеме се фокусираме на неколку групи на гласачи во рамките на објаснувајќи им што се нашите цели. Притоа пристапуваме од реалноста, а не од само од посакуваното. За нас е жално кога ќе видиме дека зголемувањето на социјалната помош, да речеме за некои 500 денари или зголемувањето на пензијата за некои 10 евра, треба да се представи како голем успех. Напротив,
знаете за една наша заложба која што може би не најде на воодушевеност во прв момент во јавноста, но во реалноста беше широко поддржана. Не веруваме во субвенционирање на, не знам, градски превози само за одредени категории во еден град. Не веруваме дека Македонија мора да го финансира цела Македонија, да го финансира јавниот превоз во Скопје или превозот, да речеме, само на возрастната категорија. И не веруваме дека ние треба да влеземе во надпреварот меѓу двете големи групации, во кои едни велат ќе субвенционираме 4 дена превоз, други велат ќе субвенционираме 7 дена превоз. Не. Секоја услуга мора да биде платена. Но, за тоа треба да го овозможиме луѓето да имаат добар приход. Исто така, оно што сакаме и мораме да го најавиме како опасност, веќе почна да се зборува. Ние го зборуваме 2 години. Пензискиот фонд во Македонија е атакуван. Пензискиот фонд во Македонија е празен. Истото очекувајте го и во здравствениот фонд. Две основни трансформации за нас се необходни во фондот за пензиско и во фондот за здравствено осигурување. Реформата на осигурувањето за нас е една од темелите. Ви може да купите какви сакате апарати во болниците. Ако немате доктори кои ќе работат со нив, ако немате медицински персонал кој ќе посвети внимание на пациентите, и на крајот на криштата, ако немате пари за струја за тие апарати да работат, џабе сте ги купили. Знам дека ова е непопуларно што го кажувам, но е реално. Јас немам намера да го кажувам она што сакаат луѓето да го слушнат, јас морам да ја кажам вистината. Тоа е пристапот на Либералната партија. Кои се социјалните и политичките последици од злоупотребата на прашањето од областта на социјалната правда? Па, веројатно, тоа го живееме сите. Сите тие луѓе на кои им се ветени услуги или им се ветени за нивни пари. На сите тие луѓе на кои што им е ветено дека ќе добијат социјална помош, а ја чекаат со месеци. Сите тие имале лажно очекување дека треба да гласаат за одредена партија. Во изминатиот период, за жал во оваа техничка влада, не успеавме да видиме дека било што од тоа е решено. Тука ќе бидат главните предизвици за нас. И тука ќе бидат главните предизвици за секоја следна влада во следните 4 години. Оваа криза е предлабока, политичката корупција врз основа на политичка одлука на владеачките партии, и ВМРО, ДПМНЕ и ДУИ, е политичка одлука што тие имаат донесено и ја практикувале. За жал, во овој период не видов дека тоа е променето. И не видовме никој од нас. Ова 4 години најмалку ќе се решава. Затоа разговараме и со потенцијални, така да кажеме, инвеститори во следните фондови, бидејќи и приватните фондови ќе бидат изложени на ризик. Знаете што се случи пред неполна година дена, кога се види дека всушност добар дел од средствата на приватните фондови заради владина одлука или заради системска негрижа биле изложени на ризик и бил спречен нивниот профит. Со тоа се оштетени идните пензионери. Не пристапуваме кон тоа да ги задоволиме само сегашните категории пензионери. Внимаваме и днината. Внимаваме идните пензионери исто така да дојдат до заслужената пензија. Ако оваа држава не е подготвена да ги гарантира правата на своите граѓани и сега и во иднина, не е подготвена да функционира ниту сега, ниту во иднина.